Во пресрет на уписите кои започнуваат идниот месец, директорот на Основното музичко училиште во Гостивар со апел до учениците кои покажуваат интерес кон музиката и инструментите, да дојдат и да се запишат. Од училиштето велат дека за разлика од минатото, сега зголемен е бројот на соодветни кадри и очекуваат нови вработувања во септември со почетокот на новата учебна година. Би упатил до сите родители кои се љубители на уметноста, да дојдат да ги упишат учениците, да ги запишат учениците во нашето училиште. Бидејќи ова училиште е перспективно училиште, со нивно доаѓање во нашето училиште, значи, ќе им помогне и во училиштата кај што се исто така учат во своите матични училишта, за нивното понатамошно учење и развивање. Имаме отприлика до 150 ученици кои се редовни и многу се задоволни, како родителите, така и учениците. Во моментов учениците посетуваат часови само по клавир и хармоника. Моментално имаме два смера, сакам да кажам, на учење на инструменти, и тоа клавир и хармоника и клавир кај македонските паралелки, а кај турските и албанските паралелки само клавир. Значи, планираме, јас потенцирав и порано, планираме и секогаш во нашите барања доставени до Министерството за образование, а од таму ни велат дека доставуваат до Министерство за финансии, дека ќе имаме нови работни места за изучување на други инструменти, како флејта, гитара, виолина и така натаму. Од музичкото училиште најавуваат свечен концерт на крајот од месецов, по повод патрониот празник на училиштето.